Кадија ти суди, кадија те тужи. За зголемената смртност од коронавирусот во земјава, здравствените власти прстот го вперуваат во граѓаните и нивната свест. Со образложение дека граѓаните доаѓале предоцна на лекар, а некои не се ни консултирале со нив. Претходно бевме виновни оти не се државме до мерките. За дел од граѓаните пак, лошите и ненавремени мерки и неподготвеноста на здравствениот систем не соочиле со лошото корона сценарио. Доктор Ирина Сотирова Бухова големиот број на починати од COVID-19 го правда дека сите смртни случаи, па дури и од сообраќајки, истовремено позитивни на ковид, се бројат во ковид починати без разлика на причината. Овдека влегуваат и починати од малигни заболувања кои биле веќе во терминална фаза, кои, да, се позитивизирале, меѓутоа, како кауза мортис, основна причина за смрт не може да се смета дека е само короната. Овдека спаѓаат починати и од кардиоваскуларни заболувања. Во оваа бројка влегуваат починати и од сообраќајки. Ова е смешно оправдување, смета микробиологот Никола Пановски. Што ако на ХИВ позитивен здрав човек доживее сообраќајка, ќе пише дека умрел од сида. Гледајте кој е парадоксот и колку смешно изгледа, па ќе кажам дека ХИВ позитивен, не знаел, да речеме, не знам зошто, би му направиле после тоа, му зеле крв и гледа дека има во себе антитела против сида и да го прогласат дека умрел од сида. Зошто се прави постмортем, тоа не ми е јасно, у сообраќајка, на пример, или после самоубиство. Да не зборам за другите болести, меѓутоа овие се, навистина ми е нејасно што е целта да имаме повеќе починати и зошто на тој начин, на некој начин ги провоцираме оние гнасни теории за заговор. Доктор Пановски, меѓу другото, посочи дека бидејќи политиката се вмеша во науката, затоа во Македонија има толку многу новозаразени.